Бујар Османи наместо да ги помага, поттикнал и на тамошни повреди на непризнатото македонско малцинство во Бугарија, сметаат основачите на македонскиот клуб во Благоевград. Двајцата македонци од Канада го тужат министерот за надворешни работи бидејќи во изјава во ноември минатата година искажал понижувачко мислење, повредувајќи ја честа и угледот на тужителите, нарекувајќи ги сомнителни луѓе со антидржавни ставови. Нивниот бранител вели доколку Османи сака да се впушта во давање коментари од омаловажувачки карактер, нека поднесе оставка и нека критикува како обичен граѓанин, но без да навредува. Да се прогласува антидржавен елемент Сдружение за борба за човекови права е тешка спротивност на она за кое е регистрирано тоа здружение. Тие здруженија се борци за човекови права. Човековите права се суштина на секоја демократска држава. Поднесена е парично побарување во износ околу, мислам дека околу 10.000 евра денеска противредност, па ќе видиме судот како ќе одреди во штетата. Изјавата не омаловажувала ниту имало намера за тоа, тврди адвокатот на Османи. Доколку тужителите се препознавале во изјавата, тоа било нивен проблем, вели одбраната и посочува дека доколку власта трпела критики и останатите граѓани можело да бидат критикувани. Тоа не значи дека и они не можат да изразат своје јавно мислење за делување и ангажман на останатите, значи граѓани, особено граѓани кои што убавуваат јавни функции или па здруженија и така натаму. Во ноември лани Османи тврдеше дека сумнителните финансиери од Канада на 5000 километри оддалеченост не можеле да знаат подобро за ситуацијата тука. Според зборовите на министерот, оние кои го финансирале клубот, Македонско здружение од Канада, имале ставови спротивни на стратешките цели на државата. Јас не можам да кажам дека сум убеден дека нема луѓе таму кои што имаат најчесни намери во отварање на овој клуб. Ама фактот што финансиер на овој клуб е тоа здружение, за мене е доволно да ми каже, да ми покрене аларм дека ова нема добра намера оваа иницијатива. Дајте да видиме, да зборуваме со луѓето, да видиме како да ја вратиме целата нормална траекторија. Според информациите кои се јавно достапни за македонскиот клуб Никола Вапцаров во Благоевград, се Глигор Цанев и Минчо Остас од Канада. Тие барале извинување од Османи, кое не го добиле. На следното рочиште, закажано за крајот на мај, во граѓанскиот суд тужениот Османи треба да го даде својот исказ. Процесот го води судиката Јехона Садику.